Председателот на Собранието останува на ставот дека нема деловничка можност да закаже седница за законот за бранителите, но ќе ги свика пратениците од надлежната комисија кои ќе треба да одлучат дали е во право. Сепак вели дека тоа нема да го стори затоа што СДСМ го бара тоа од него, туку затоа што самиот смета дека така треба. Јас од поодамна најавив дека за колизија помеѓу членови од деловникот, секогаш кога ќе се појават такви ситуации, ќе свикаме комисија за деловнички имунитетни прашања и тука во комисијата, ако можеме јавноста и експертската јавност да ја вметнеме, за да можеме да донесеме по-квалитетни заклучоци со кои ќе се служат и актуелниот состав, но и во иднина другите собранички состави. Гаши не сакаше да одговори дали председателката на Комисијата за социјална политика или Редаути го прекршила деловникот со тоа што свика седница, но не го стави законот на дневен ред, велејќи дека е обврзан да ги применува правилата, а не да суди. Од СДСМ, кои го предложија законот и бараат Гаши да свика седница ако не сака Даути, ќе чекаат да видат што ќе се случува неделава, па ќе ги планираат понатамошните потези. Ќе видиме што ќе се случи со комисијата и со овие чинови и инструменти кои што се сега практично во рацете на председателот на собранието и согласно тоа ќе решаваме. Вице-премиерот меѓутоа пак е поддиректен, тврди дека овој закон нема да биде донесен. Не име грижа ни за бранителите, ни за УЧК, на нив име грижа како да се спасат од одговорноста. Така да нема потреба за загриженост, бидејќи тој закон нема да помине. И меѓутоа денеска, како и Таравари вчера, тврди дека различните ставови на коалиционите партнери за овој закон нема да ја нарушат коалицијата и дека владата е стабилна.